Почитувам председател на владата, господине Зоран Заев, ваша екселенцио, господин Лисиен, амбасадор на Народна република Кина во Република Северна Македонија, почитувани вице-премиери Кочо Ангюшев и Оливер Спасовски, почитувани колеги министри, градоначалници, пратеници, директори на јавни предпријатија, почитувани представници на од Синохидро, почитувани представници на сите компании кои што учествуваат во овој проект, драги гости, почитувани представници на медиумите. Нашата визија како влада е да создадеме функционална, квалитетна и добро развиена патна мрежа на секаде во државата. Годејќи се од таквите начела, влеговме во еден силен инвестициски циклус, вложувајќи преку 1 милиарда евра во изградба и реконструкција на патната инфраструктура во сите делови на земјата. Денешниот ден е посебен за сите нас, но особено е значаен за преку половина милион жители од Источна и Југоисточна Македонија, кои добиваат нов модерен и квалитетен автопат, кој значително ќе им заштеди време и пари, но и високо ниво на безбедност. Многу пати говорам дека граѓаните се тие кои што ја градат инфраструктурата во државата. Автопатот Миладиновце-Свети Николе Штип е крупен капитален проект кој ќе допринесе за економскиот раст на државата, а посебно ќе го зајакне источниот регион. Како дел од паневропскиот коридор 8, новиот автопат е од особена важност за регионално поврзување со соседните земји, како и дополнителен импут за нашите евроинтеграцијски процеси. Почитувани, посветивме многу труд за реализација на овој проект. Поминавме низ низа наследени предизвици за да се овозможи граѓаните безбедно и побрзо да стигнуваат до своите одредишта. Затоа во оваа прилика сакам да им честитам на сите инволвирани страни кои што беа вклучени во реализацијата на овој значаен проект. Нашата визија за модерна патна инфраструктура не водеше кон тоа да само во овој регион се инвестираат преку 100 милиони евра за да овозможиме брза патна врска до сите делови од истокот. Во моментов се работи на изградба на нов експресен пат од Штип до Кочани како продолжение на ова автопатско решение. Исто така, до продолжение на овој автопат се гради нов експресен пат од Штип до Радовиш. Во меѓувреме се работи на огромен број на реконструкции на постоечките регионални патни правци, а морам да потенцирам дека се вршат подготовки и за изградба на нови експресни патишта. Република Северна Македонија мора да биде препознаена како земја со квалитетна инфраструктура, со голем потенцијал за нови инвестиции и сметам дека сме на добар пат тоа да се постигне. Предизвикот во следниот период ќе биде да го подигнеме нивото на безбедност на патиштата на многу високо ниво. Со имплементација на новиот интелигентен транспортен систем, преку воведување на сет на мерки, ќе се овозможи побрз, предвидлив и побезбеден транспорт. Планираме дел од сетот мерки да ги воспоставиме и на овој автопат. На крај уште еднаш упатувам честитки до сите инволвирани страни во изградба на овој пат. Нека е Ирлија. Ви благодарам за вниманието.